Има една синтагма која е посебно присатна во периодот помеѓу двете светски војни и на албански и на македонски јазик: Македонија, Швајцарија на Балканите. Сега, после трагедијата во барот во Крас Монтана, погледите од цел свет и од Швајцарија беа свртени кон Македонија заради трагедијата која ние ја доживеавме во така наречената дискотека Пулс во Кочани. После сета трагедија и загубите кои ги преживеа луѓето и тука и во Швајцарија, ние би требало да упатиме порака на солидарност која можеби кратко би звучела како Швајцарија, Кочани на Алпите, но тоа значи дека ние пренесуваме сочувство, пренесуваме тага, беше единствена национална тага, во смисла да немаше никаква поделба во покажувањето на тага и солидарност од сите наши луѓе тука, од цела нација. Имено кога се случи трагедијата во Кочани, во Македонија, и старо и младо, и машко и женско, и сите луѓе од сите вери, етникуми и јазици, секој на свој начин покажуваше дека е длабоко погоден и жали за тоа што се случи таму и за жртвите и настраданите.